првично би сакал да и кажам голема благодарност на вашата проактивна улога во дизајнирање на соодветни политики, економски политики во ова време на COVID, тоа го каже и подпредседателот на владата Битичи. Значи, нашиот главен предизвик покрај другото е во ова време на COVID истовремено да реагираме со брзи мерки, интервентно, за да спасиме, значи, економија од COVID и ревитализација, а во исто време и системски мерки долгорочни кои ние ги разговараме и на редовните состаноци. Тоа за пошироката јавност, бидејќи гледам дека и како што сме разговарали, значи и натиот пат и сега, значи ова наша средба е целосно транспарентна и благодарам, значи, и на можноста на медиумите да ги пренесат нашите дискусии на пошироката јавност. Значи, транспарентноста, инклузивноста се принципите на нашето делување во овој период на криза, а со погледи, односно со изгледи за подобрување на нашата економија и забрзување на растот. Дека ова не се само, значи, одраз на добра волја или некогаш и само декларативни изјави, мене ми се допадна пристапот на претходниот состанок, каде што имаше конкретни прашања. Ние исто така запишавме конкретно, а после тоа имаше следе овие состаноците редовно што сме ги имале со конкретна пишани документи, размена на идеи и со нашите професионални тимови и од комората и од Министерството, каде што ова што беше укажено како резултат, значи првично реакцијата од страна на Министерството е на статус кво, во смисла на заштита на тие што се системски решенија, што тоа е исправно. Меѓутоа, кога статус квото се предизвикува со нови ситуации, ние мора да сме проактивни и да ги решаваме тие. И тука ова симбиоза на комуникација на приватниот сектор и јавниот сектор во смисла на дизајнирање на соодветни политики е клучна. Јас можам само да повторам тоа што го кажавте во смисла на апдейт, односно до каде сме со овие теми. Значи, минатиот пат беше дискутирано на царискиот тарифник, што го кажавте сега. Ние на 17 ноември на влада имавме седница на влада, каде што заеднички ресорните министерства и кабинет на вице-премиер и ние како носител на овој закон формиравме работна група која се во постојана комуникација и со членови од коморите, значи и со вашата. Според динамиката би требало некаде до крајот на месец март, евентуално може недела две да има поместување, да имаме првичен драфт, каде што во тој дел ние одиме, значи, и во тоа што е наша обврска со Европска унија, усогласување на номенклатурата и нумеричките показатели, меѓутоа и тоа што беше барање на одредени инвеститори што се Европска унија во однос на усогласување на стапките, односно царинските стапки. Ние имаме некои царински стапки што се пониски од ЕУ, а некои се повисоки. Че гледаме во смисла на зголемување на конкурентност, затоа што тие прилично се ориентирани за извоз, и тука ние како економија повише добиваме во смисла на бруто домашен производ, во смисла на вработување, отколку како фискален приход царинските давачки. Така да, тука тој дел ќе го согласиме, инаку со Европска унија, ние до крајот, кога ќе станеме членка на ЕУ, тогаш треба целосно каматните, ова царинските стапки да ги имаме усогласено. Сега, во соработка со коморите, ќе гледаме да дизајнираме најсоодветен пакет во смисла на царините. Инако, во однос на номенклатурата, ќе се усогласиме целосно, а тоа е редовен процес, што како што се менува номенклатурата во ЕУ, така и ние секоја година интервенираме соодветно ги усогласуваме. Значи, тука одговорот е да. Значи, тука имате на ова прашање, и тогаш реков, а и со колегите, значи, ова е прифатливо решение. Втора работа што беше спомната тука, покренато како прашање, одма го прифативме, затоа што имавме исто и ние таква замисла во однос на транспарентност и комуникација на политиките, даночен календар. Тоа беше спомната тука, ние сме го разгледали, и веќе драфтот на даночниот календар е споделен со коморите и со вас тука, значи, веројатно ако се усогласи, значи наредна недела може да го има објавено на веб страна, значи тоа е уште една работа што беше. Сега во смисла на поголемите, значи една од мерките што беше барање и тогаш
во смисла на осигурувањето, беше составен дел на четвртиот пакет, што беа покренети тука. Во списокот на комуникација што ги има во делот на регресот за вработените од 40 на 80% да се признае, тоа е веќе составен дел на петтиот пакет, значи тоа е прифатливо. Во однос на даношниот третман на кусоците на малопродажните објекти, заради ризикот на ова, сега не можеме да дадеме позитивен одговор, но се гледат можностите ради тоа што таму има многу ризични позиции каде што не може да се следи целиот процес. Ова станува збор за ситните кражби по малопродажните маркети. Знаеме дека е чувствително, меѓутоа во моментот немаме некое здраво системско решение да се избегнат одредени злоупотреби. Така да ова останува отворено прашање. Во однос на амортизацијата на и револоризација на опремата, вредноста на опремата и тоа, тоа е местководствено прашање. Имаше два предлога од страна на комората, значи едно да се избрише тој член, второ да се прилагоди со меѓународните сметководствени стандарди 16. Второто решение гледаме на тоа затоа што во законот има одредени можности на ова, но гледаме сега на ова ќе следи и дополнителни технички состаноци во министерство, професионалните екипи и со делот на на коморите, тоа што е покренено, да се види ова второто решение да се усогласат со меѓународните стандарди, затоа што тука најпогодени се странските директни инвестиции, каде што тие ги водат и по сметководствени стандарди меѓународни, значи тоа отворено за кои следат состаноци, се во тек. Во однос на намалување на даночниот биланс, уреден во член 19, значи и тоа прифатливо решение. Во однос на делот да се пријават за обврзници на ДДВ и тоа во низ текот на целата година, зависно од тоа кога ќе покажат потреба, значи тоа е прифатливо и ова морам да кажам, ова што ги кажувам денес тука се усогласени и со Царинска управа и со Управата за јавни приходи и координирани и со ресорните министерства и со кабинетот на вице-премиерот, а информиране и премиерот. Значи, целосно сме усогласени, координирани сите институции на ниво на влада. Во однос на ова имаше законот на игри на среќа да можат вложувалниците да имат и автомат клубовите да користат интернет услуги. Тоа беше, објаснивме дека тоа беше привремено решение само заради COVID. Инаку законот дозволува, има предвидена процедура за организирање на игри на среќа. Секој што сака да организира тоа, дефинирано во законот, може да аплицира за нова лиценца за тоа што тоа така и постои во како законско решение. Значи, во однос на тоа го спомнавте за холдингот, уредувањето, значи тоа е во законот за во рамките на Министерство за економија. Беше минатата недела на Комисија за економски систем, заедно колегите министер за економија и вице-премиерот. Јас го укажав на ова, пошто и претходно го имавме. Значи, ќе се разгледа законот повторно, измените согласно ова барање за холдингот, а веќе таму има едно решение кое исто беше покрена во однос на да се претвори во влог, значи побарувањето. И тоа е едно прашање што било покренато на некои состаноци и со министерот за економија што се ги имали и ние што сме ги имали координација, значи тоа ќе следи, значи во однос на холдингот, веројатно со економија и ќе имате и по конкретни дискусии во однос на законското решение како ќе биде. Во делот на обезбедување на ефикасен систем за наплата на побарувањата од субјектите на јавното, значи од субјектите, значи во јавниот сектор, ќе укажуваме на тоа дека во однос на ова ние имаме донесен закон за финансиска дисциплина во финансии и законот за јавна внатрешна финансиска контрола. И со еднот и со другиот се регулира, значи максималниот износ на денови до кога треба да се вршат исплати, а со јавна внатрешна финансиска контрола само да ве информирам дека веќе тој закон е во на сила и се применува, одредени градоначалници и јавни институции веќе добиваат укажување, решенија, некои од нив и финансиски глоби во однос на ова исплатите што треба да ги реализират навремено, каде што има задоснување. И во делот на ефикасност на јавните набавки и спречување на корупција преку уредување на методологија за примена на критериуми за економски најповолна понуда, значи тука
Ние само сакам да ви информирам дека работиме со Европска унија делегација на еден фининг проект каде што се офатени, значи овие аспекти на законот за јавни набавки. Има и две други иницијативи покрај овие со фининг што ги правиме и вашите, едно на Министерство за одбрана во однос на ефикасност и спецификите што ги има тоа ресорно министерство и со НАТО стандардите. И второ е од страна на заменик председател на влада за борба против корупција и развој и одржлив развој, значи во смисла на дефинирање по јасни принципи во однос на транспарентност и ефикасност. Значи неколку работи се случуваат во исто време и тоа и ова ваше барање ќе се стави во тој контекст. Значи тоа се вака напишани овој список на теми што сме ги разговарале и до сега што веќе се прифатливи и други што се во фаза на допрецизирање.